Родителите на учениците кои учат во училиштето во Крклино не се задоволни од условите во кои учат нивните деца. Велат дека децата немаат основни услови за нормална настава, но и дека била запоставена и околината. Штиците што се внатре во на подот се мачкани со масло прегорено. Мислам може да се види со камерата. Друго натре мирисе на мувла. Детето иди вели глувци, тато има во фиоките велики што чапкаме во книги дека што се стаени. Ние здравели да име на школа вели натре. Дедовите се веќе пред распаѓање, натре миризба има, глувци има. Натре не се диша. Почнуваќи од кровот до училниците, е се дотраено, се до усештици обични скапани. Не дај Боже може да се скрши некој да падне децата да се повредат. Прокиснува да капи внатре, кој ќе врни, му течи внатре, мислам. Овде ќе учат деца, 20 деца учат, а нема никакви услови. Овде ќе беше сето змијарник, а за кој знае може има змија. Пред две години започнало да се гради ново монтажно училиште веднаш до старото, но работите биле прекинати. Побарахме ние неколку пати, не иди никој ни да види, ни да заврши ништо. Бараме да се изгради ново училиште. Ево го започна, го става така, не е ни завршено, ни почна да бъде. И то тоа веќе пропадна. Го фати водата штиците не. Ако не преземи ништо надлежните, ние ќе прекинем да ги носим децата тука. Ќе се бараме друг начин за децата. Се бара нова фирма која ќе го гради училиштето, зашто предходната лошо ги изведувала работите, вели градоначалникот. Едноставно таа фирма им е прекинат договор, значи тие се отстранети, во тек се нови тендери за завршување, финализирање на изградба на овие две училишта. Меѓутоа, апсолутно не значи дека децата немаат нормален процес. Ние предходно практично пуштивме екипи и во Крклино и во Карамани, да видат состојбата на старото училиште. Значи таму беа потребни интервенции, тие интервенции се завршени, значи децата редовно посетуваат настава во добри услови. Новите училишта ги очекуваме и ние и планираме доколку се заврши, а убедени сме дека ќе се заврши тендерот во Министерство за образование за нова фирма која што ќе го реализира новото училиште, штом ги префрлиме децата овие простори и понатаму ќе ги користиме, дали за образовниот процес или можеби како урбана заедница, ќе видиме во секој случај, ние сме внимателни кон двата објекти, стари објекти. И во Крклино и во Карамани, така што таа санација што беше потребна имаме завршено. И мислам дека апсолутно не е никаква пречка да се одвива процесот безбедно. Инаку зградата на училиштето е стара околу 70 години.